Pozdrav počutovani gledači na televizija 3 emituvame vesti. Na početok informacije od našeg region. Последните години за Девар и по широкиот регион има малку информации во централните електронски медиуми. Информациите што ги објавува Државната радиотелевизија, но и националните телевизии за и околу Девар, но исто така и за Центар Жупа и Маврово Ростуше, можат да се набројат на прсти. Една ваква состојба јасно ги вознемирува жителите на општината. За жал, и тогаш, кога се објавуваат информации, станува збор за настани од сферата на Црната хроника или евентуално за некоја посета на први луѓе на институции. За оваа состојба, меѓу другото, е разговарано и на посетата на председателот на државата Стево Пендаровски во Девар на средбата со новинарите и дописниците, кои работат во локалните и регионалните радиотелевизии во Девар. Покрај другото е истакнато дека во една состојба кога има многу малку информации на централните медиуми, местото и улогата на регионалните и локалните телевизии на емитување на вести е многу битна. Новинарите и дописниците на средбата со председателот Стево Пендаровски истакнаа дека поради улогата која имаат локалните и регионалните телевизии, како што се Телевизија 3 и Телевизија Дибра, треба да се најдат начини за финансиска поддршка на истите. Исто така на оваа средба е разговарано и за потребата од повторно воведување на проекти од страна на Агенцијата за аудиовизуелни услуги, како што беше пред неколку години. Инаку, обшта е оценката дека електронските медиуми кои делуваат во Девар и по широкиот регион играат значајна улога во пренесувањето на локалните информации и зачувување на соживотот. Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство на Македонија соопшти дека започна рокот за доставување на апликации за добивање на субвенции во сферата на земјоделието и сточарството. Вршителот на должноста началник на единицата на ова министерство во Девар, Арвен Муладаути, информираше дека земјоделците и сточарите треба навремено да ги достават апликациите за да го добијат тоа право. Ќе го искористам вашето присуство како медиум да правам еден апел до сите фармери, земјоделци кои вршат есенска сејдба, при нивните активности да искористат можноста за купување на квалитетни, високородни семиња и семенски материјал. Со тоа што како Министерство за земјоделство преку програмата за финансиска поддршка им овозможуваме на овие фармери двојна покачување на нивните субвенции по ектар земјоделско земјиште. Исто така, би сакал уште еден апел до сите сточари кои имат предадено јагне во преработувачки или кланични капацитети да поднесат барање со тоа што треба да донесат во подрачната единица потврда за предадено јагне, со тоа ќе користат можноста за добивање на финансиска поддршка или субвенции за 2019 година. Се работи за јагне предадено во периодот од јануари до месец јули во кланичните капацитети. Исто така како подрачна единица очекуваме негде околу 100 барања од сточарите на регионот, а исто така ќе користам оваа можност да ги информирам сите органски производители од сите видови на земјоделство да дојдат и да поднесат барање за органското производство. Очекуваме според нашите документи негде околу 30 производители органски. Во единицата за земјоделство, шумарство и водостопанство во Девар велат дека се целосно подготвени и да помогнат во пријавувањето преку своите референти. Националниот парк Маврово реализира бројни активности за заштита на флората и фауната. Проектите се бројни и тие се спроведуваат со собствени средства, но и со средства на странски фондации.
на прославата на 70 годишнината од основањето на Националниот парк Маврово, директорот Самир Ајдини нагласи дека проектите кои се реализираат со цел да се заштити флората и фауната се мощне ефикасни. Според него, со годишните програми, Националниот парк Маврово има децидно формулирани активности со кои стручни екипи се грижат за заштитата на животните во паркот, но и на богатата вегетација која го карактеризира паркот. Особено внимание во оваа насока се придава на заштитата на Балканскиот рис. Зашто 15 години поред се реализира проект од страна на Македонското еколошко друштво со седиште во Скопје. Исто така, на територијата на паркот има и нагласен број на билки кои ја имаат спецификата само во овој парк. Управата на паркот информира дека и во текот на 2020 година ќе се реализираат повеќе проекти токму во оваа сфера. Министерството за труд и социјална политика информираше дека утре, 14 декември, сите градинки во земјава ќе работат. Директорката на градинката во Дебар, Айрие Дачи, ни изјави дека градинката утре ќе работи како и сите градинки во земјава, поради тоа што се врши на дополнување на неработен ден, 2 јануари оваа година. Поради тоа, административниот персонал утре ќе врши чистење на дворното место, додека пак воспитачките ќе бидат на своите работни места. Кога сме кај оваа градинка, да нагласиме дека во неа се сместени 306 деца, од кои 10 деца се сместени во подрачната градинка на Бршија во село Скудриње. Сречна и безбедна 2020 година во семејно и пријателско дружење е кампањата што ја започна секторот за превенција на СВР Скопје во соработка со Црвениот крст со цел да се подигне свеста за последиците од користењето на пиротехничките средства. За таа цел беше спроведена симулацијска вежба во дворот на ПСУ Јахја Кемал, каде учениците се запознаа со последиците од користењето на петардите и други пиротехнички средства и со укажувањето прва помош при вакви повреди. Една од целите на симулацијата беше да се упати и апел до родителите да работат со своите деца и да им укажат на последиците од користењето на пиротехничките средства. Инаку во пресред на нова година има бројни активности на надлежните институции за забрана на употребата на пиротехнички материјали во сите општини од нашава земја. Беа тоа информациите од нашиот регион. Да проследиме неколку вести од нашава земја. Премиерот Зоран Заев тврди дека владачката коалиција е создадена на здрави програми и основи и, како што вели, постигна сериозни успеси. Ние решивме меѓународни прашања, ја интегриравме земјата, направивме сериозни домашни реформи и економски успеси, изјави премиерот. Тој додаде дека во изминатите 2,5 години владачките партии сепак најдувале на различни ситуации. Морам да кажам дека за голем дел од прашањата или за најголем дел од прашањата градиме заеднички политики и заедно гласаме. За еден дел од прашањата гледате дека и во самиот состав на коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од 2016 година, она што беше иницијалната коалиција, имаме понекогаш различитости по одредени прашања, истакна Заев. Тој посочи дека заедно го утврдиле предлогот за главен државен, додека во последен момент поминал само кандидатот Албанец за судски совет, а македонско име не поминало. Не знам зошто тоа. Јас не знам ни кои се кандидатите. Парламентот распишува конкурс, но и за одредени други работи доаѓаат сигнали што ние ги анализираме и ќе провериме што во суштината се случува, вели Заев. Има целосен пресврт во нивното назначување. Наместо политички кадри, сега се именуваат професионалци, рече министерот за надворешни работи Никола Димитров во вечерашната емисија Вин-Вин на телевизија Телма. Како што објасни Димитров, согласно праксата, но и актуелниот закон за надворешни работи, првиот чекор при назначувањето на амбасадорите е консултација со председателот на државата, а вториот е усвојување на предлозите за кандидати за амбасадори од страна на владата. Шефот на дипломатијата нагласи и дека интенцијата на новиот закон за надворешни работи е да им се врзат рацете на министрите и да се воспостави критериум.
Бидејќи потекнувам од МНР, сакам да има мерит систем. Сакам да ги врзам рацете на идните министри и своите раце, да има критериум. Ќе биде многу смешно и трагично ако синдикатот турка кон политизација, а раководството во МНР кон професионализација, подвлече Димитров. Владата на затворена седница ја утврди листата со 19 предлози за назначување амбасадори, што ќе биде доставена до председателот на државата Стево Пендаровски. Горди сме на твојот успех, освоеното прво место во категоријата «Современ танц соло за деца» на светското првенство. Тоа е огромна сатисфакција за твојот труд и испраќа моишна порака до сите млади да бидат мотивирани и да се занимаваат со танц или со спортски активности и да ги остваруваат своите соништа. Огромна чест за нашата држава да те гледаме на пиедесталот и да се интонира нашата химна, рече премиерот Зоран Заев на средбата со 11-годишниот шампион Анди Исмаили, светски првак во современ танц соло за деца, соопшти владината прес служба. Заев со младиот Анди и неговите родители и ментори разговараше за искуството од настапот на првенството во Полска, каде во голема конкуренција од над 30 земји го освои првото место, како единствен танчер кој за својот настап доби највисоки оценки од сите 9 суди. Премиерот Заев од Анди Исмаили доби фотографија од доделувањето на медалот и пехарот, на која младиот шампион стои гордо завиен во македонското знаме. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. Догледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести. Пријатно!